Клупите од жена парк и вечерва се на раскрсницата пред собранието. Булеварот е блокиран, а сообраќајот отежнат. Канал 5 пред околу 2 часа и беше во обиколка низ улиците на главниот град, кога и се подготвуваше целиот град за вечерашниот протест. И навистина можевме да забележиме сообраќај со зголемен интензитет, како и многу револтирани возачи. Инаку протестот овде пред собранието започна нешто пред 17 часот со мал инцидент. Расправијата помеѓу големата колона на револтирани возачи и да овие десетина демонстранти кои што се секојдневно пред собранието успеавме да ја снимиме. Овде предлагам да погледнеме дел од атмосферата која што ја доловивме. Не сте осамени во тој стан. Конформизмот над владеа, над чувството, над националното, над она природното што треба да го носите, да го браните. Како не гледате, туѓо зимаат се залагаат, вие не се залагате да го браните собственото. Така, доколку револтот кај возачите, се блокираните улици и отежнатиот сообраќај секојдневно во времето кога се враќаат од работа, овие десетина демонстранти кои што се секојдневно овде, велат дека кај нив револтот е недоволната свест кај народот за договорот од Преспа. Еве што друго ти изјавија во камерата на Канал 5. По мене ова е провокативно. Кога беше шарената револуција, се сеќавате, ни беа улиците сите централни по Скопје блокирани. Никој не се бунеше, никој не подигна глас. А сега? Значи, полесно беше кога врековме, ке бойкотираме и ке седиме дома. Тоа беше најлесната победа што ја добивме. Сега, навистина, ке ни треба пак добра организација и народот чека исто така добра организација. Така, Тања, протестот овде трае веќе еден час. Предходно се слушаа македонски патриотски песни. Во моментов демонстрантите одржуваа и говори, а во моментов повикуваат по председателот, повикуваа предходно и оставка. Инаку немаме информација до кога ќе траат овие протести, нема конкретен одговор до кога точно ќе протестираат демонстрантите овде пред собранието, тие велат дека ќе останат на улиците се додека не бидат исполнети нивните барања.